Нобелова награда имам земено за млади. Nobel Prize for Youth. Работа некој нешто да не нуди. Дали сте слушнале дека Македонија има млад нобеловец? Тоа е 20-годишниот Игор Томески од Тетово, со кого разговаравме при неговата посета на Охрид. По завршувањето на Средното американско училиште во Тетово, добива покана од Клејс Нобел, внук на Алфред Нобел, за прием во Нобеловото здружение за најдобри светски матуранти, основано во 2002 година. Станува збор за организација која е основана од истото семејство која ги спонзорира и стандардните Нобелови награди и која потпомага млади личности кои имаат направено исклучителни работи во текот на нивното детство. Награден е мојот потенцијал како академски достигнувања, така и нонакадемски достигнувања, мојата активност во областа на филмот и театарот. Стручното жири прави, кој што е составено од лауреати и нобеловци кои што ја добиле стандардната, нели, Нобелова награда за хемија, физика, мир и така натаму, литература, тие се во стручното жири. И практично тие прават селекција на кои се тие млади кадри кои што треба да влезат во здружението и на кои што треба да им се даде награда. Игор, кој веќе две години живее и студира во Њу Йорк филм и театар на Манхетен Вил колеџот, вели дека добивањето на оваа награда му отворила многу врати во САД. Имам доста понуди за работа, доста проекти кои што треба да ги почнам наредниот период, да сум ангажиран на доста полиња. Кога ќе ставите во самото CV и резиме дека имате вие награди од внукот на Алфред Нобел, од Келс Нобел, тоа е голема работа и вратите едноставно ви се отвараат секаде. Жали што Македонија не пројавила интерес за него и покрај тоа што е подготвен своето искуство и знаење да ги пренесе овде. Дека сите мои колеги таму се интернационални студенти кои што студираат таму, се поддржани од својата земја. Јас сум единствениот исклучок кој што не добил никаква нити морална, нити финансиска поддршка од мојата држава и имам проблем да им го објаснам тоа, како на моите претпоставени, така и на моите соученици. И навистина претставува предизвик да се снајдете сами со поддршка од амерички институции и организации како што е Нобел, да добиете едно, да завршите образование таму. Овој млад човек уште на 8-годишна возраст почнал да се занимава со глума, а на 12 години ја режирал и својата прва телевизиска драма. За Гласот на Америка од Охрид, Мики Трајковски.